Почитувани сограѓани, се наоѓаме пред седиштето на најбогатата политичка партија во Европа, која е 10 години на власт во најсиромашната држава во Европа. Нивните статистики кажуваат дека во изминатиот период тие наводно обезбедувале минимална плата од 9500 денари и просечна плата од 22.000 денари. Меѓутоа, во делот на минималната плата, самите тие во законот не ги ставија текстилните и кожарските работници, кои се најголем дел објективно од работниците на кои им треба ваква заштита со закон. Во делот пак на просечната плата, 60% според нивниот статистички завод, кој знаете дека прима нарачки од владеачката партија што да објави, 60% се под 22.000 денари. Значи, 60% од вработените не примаат ни близу до просечната плата која тие пропагираат. Нашите предлози за минимална плата се далеку повисоки од овие фиктивни износи кои владеачката партија низ својата пропаганда ни ги кажува со години. Нашиот предлог за минимална плата е 16.000 денари и 30.000 денари за просечна плата до крајот на првиот мандат од периодот 2016 до 2020. Значи, почитувани сограѓани, јасно е дека единствен излез од ситуацијата катастрофална економска во која сме е во недела на 11-ти да се заокружи бројот 4 во сите шест изборни единици и на тој начин да дадеме шанса за нов почеток, за нов живот во Република Македонија.